Јас сум убеден дека нашите граѓани ќе му покажат на целиот демократски свет преку овој референдум дека не се работи само за храброст на владата, на премиерот, на министерот за надворешни работи и на другите. Дека се работи за храброст на нашиот народ заради тоа што знае каква иднина очекува и знае дека мора да води грижа за идните генерации. Македонија е поддржана од големите сили и има сериозни пријатели. Важно е ние да се поставиме онака како што треба и да гласаме за Европска Македонија. Затоа што друга алтернатива нема. Ако некој нуди друга алтернатива, вредно е да ја разгледаме. Ако има и план Б, план С, план Д, дај да го видиме. Нема. И не е честно било кој да кажува дека ќе постигнал подобар договор. Има можност политичари 27 години да постигнат договор. Ако не го направивме договорот, веројатно втора шанса или следна шанса ќе имаше после 10 на 15 години. Прашањето ќе беше дали во тој договор таму и ќе стои воопшто поимот Македонија. Како одминува времето, Македонија се повеќе губеше. Се повеќе многу земји се откажуваа од пријателството и поддршката од Македонија. Еве денеска јас сум горд и среќен што мала Македонија, наша Република Македонија има толку сериозни, големи и силни пријатели. Прашањето е дали ние како нација и народ ќе се одважиме и ќе излеземе. Јас сум убеден како и на референдумот 1991 година, така и на овој референдум на 30 септември 2018 година во огромно мнозинство нашиот народ ќе излезе. И јас сум убеден дека оваа шанса нема да ја пропуштиме. Јас сум убеден дека ќе ја славиме втората независност на Република Македонија, затоа што 91-ва ја обезбедивме, сега ќе ја осигураме.